Стапката на користење модерна контрацепција во Македонија изнесува 12,8% и е најниска во споредба со земјите од Југоисточна Европа и во Европа. Во Македонија сѐ уште ниту едно контрацептивно средство не е ставено на позитивната листа, со што се отежнува или сосема се оневозможува пристапот до модерни контрацептивни средства на најсиромашните и социјално ранливите групи. Овие податоци ги објавија здруженијата Хера, Коалиција Маргини и Реактор истражување, чии претставници го следат дијалогот во Женева на Комитетот за елиминација на дискриминацијата врз жените со надлежните институции од државава. Дијалогот се однесува на напредокот на земјата во спроведувањето на Конвенцијата за елиминација на сите форми на дискриминација врз жените. Трите здруженија во соопштение констатираа дека учениците во Македонија немаат пристап до основни информации во формалното образование како да го заштитат своето сексуално и репродуктивно здравје. Според истражувањата што ги посочуваат, само 13% од учениците добиле информација за користење презервативи, а едвај 2% учеле за орална контрацепција. Само дел од темите за сексуалното образование се опфаќаат на часовите по животни вештини, а сеопфатното сексуално образование и натаму се изучува надвор од училишните клупи, информираат здруженијата. Оттаму сметаат дека комитетот треба да побара од надлежните институции во Македонија да се развие соодветен образовен модел и наставна програма со цел воведување сеопфатно сексуално образование како задолжителен предмет во основните и средните училишта. Воедно да се измени законот за прекинување на бременноста усвоен во 2013 година, како и да се воведе медикаментозен абортус и тој да се направи пристапен низ целата држава.